Добар ден. Среда, среќен ден, може да кажеме, а како што би рекол генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, ова е историски ден за Република Македонија. Денеска го подпишавме протоколот за пристап во НАТО. Меѓутоа, одиме со ред и со држините, а тука е мојата колешка Јана Јосифовска, за да долови што е она што ќе огледаме во студиото. Добар ден, почитувани од мене. Ајде да стартуваме со ред. Како и секогаш, овој блок од отвореното студио 1 ќе издвоиме оние хајлајтси, како што знаеме да ги наречеме, односно најинтересните моменти од вчерашните разговори и секако авторската емисија конкретно на колешката Гордана Дувњак, Правда и неправда, но исто така пред тоа фокусот ќе биде ставен на она со што го отвори студиото всушност колегата Чаловски, подпишан протоколот за влез во НАТО. Ќе слушнеме дел од изјавите кои што се дадоа и ќе погледнеме еден мал изводок од атмосферата. Потоа ќе ја имаме колешката Елена Милошевска од пред кривичниот суд која што го следи рочиштето за настаните од 27 април и секако колешката Весна Вилкова Тодоровска со најновите информации од законодавниот дом. 14 часот и 30 минути време е резервирано за вестите на 1 ТВ, па потоа со мене и со колегата Чаловски повторно се гледате од 15 часот и 20 минути, каде што пак гостин ќе ни биде уметникот, младиот уметник Марко Вуисич. Повод е неговата втора нова изложба, меѓутоа ќе прокоментираме малку и нели уметноста ни со очите на еден млад уметник. Секако 15 часот и 40 минути, време е резервирано за анализа со колегата Дејан Андонович и светските случувања. Со нас повторно се гледате околу 17 часот. За гости ќе го имаме судијата Лазар Нанев плюс представничка од Министерството за внатрешни работи. Ке третираме, односно ке разговараме една и тоа како важна тема, малолетничкиот криминал, што се превзема по овој повод. Веќе од 17 часот и 30 минути стартува забавниот дел со возење со Вучиќ, па потоа ги имате нашите ексклузивци и вашиот, но и наш умилен Сергеј Варушлија со неговото студио Мода. Од 19 часот и 15 минути домакини на вечерашното отворено студио 1 се колегите Ацо Кабранов и Борјан Јовановски. Ке стартуваат во овој термин со гостинката Жанита Трајковска од МИМ и Дејан Андоновски. А главната тема ќе биде зошто во Македонија медиумите не се слободни. Од веќе 20 часот време за централниот дневник на 1 ТВ, додека во 21 часот авторската емисија на колегата Сашо Ордановски, печат на неделата, гостинка ќе биде Вилма Русковска, обвинителката. 22 часот повторно ќе се вратите назад со домакините Борјан Јовановски и Ацо Кабранов, гостин министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Главна тема, бегството на Груевски и реформите во МВР. И секако, веќе 22 часот и 30 минути, дневникот на 1 ТВ, па популярната серија Викенси. Така, тоа е протоколот на денешниот ден, а јас, како што најавив, во присуство на македонскиот шеф на дипломатијата Никола Димитров, амбасадорите на земите членки на НАТО, денеска го подпишаа протоколот за прием на Македонија, односно под новото име Република Северна Македонија како полноправна членка на НАТО, како што рече самиот Столтенберг, кој што се јави прв со реакција и во пресконференцијата која што ја одржа заедно со Димитров, рече едва го чекам денот кога ќе се веат 30 знамења, алудирајќи дека Македонија ќе биде нели полноправна 30-та членка на НАТО. Но да не должиме многу, во продолжение ќе погледнеме дел од подпишувањето на тој протокол, како и изјавите, оние најважните секако. Па се враќаме овде во студиото. So Foreign Minister Dimitrov, dear Nikola, it's really great to see you here. Welcome back to the надворешни работи, господин Димитров, добро дојдовте повторно во штабот на НАТО и денес сте били порано, ми да сега е важен ден, бидејќи сега го подпишувате, е подпишан веќе пристапниот договор. Денес е историски ден за вашата земја и горден за сите нас.
НАТО амбасадорите, само што го подпишаа пристапниот протокол за Република Северна Македонија, за едната Република Северна Македонија. Сакам да ги поздравам двајцата Скопи и Атина, што покажа посветеност и храброст во постигнувањето на спогодба за прашањето за името. Сега може да гледаме координата и сојузниците ќе почнат да го ратификуваат протоколот. Штом сите сојузници ќе го ратификуваат протоколот, Скопје ќе стане 30-та членка на сојузот. Членството ќе ви даде седиште во Северноатлантскиот совет, ќе имате равноправен глас во носењето одлуки како сојузници. Веќе давате важен придонес во заедничката безбедност, давате придонес во нашата мисија во Афганистан, промоција на регионална соработка во Југоисточна Европа. И спроведувате исто така големи реформи. НАТО штити скоро 1 милијарда граѓани из цела Европа и Северна Америка ги штити. И со тоа што вие ќе пристапите кон НАТО, вие ќе бидете 30 земји кои што се посветени да ги заштитите меѓу себе. Вашето пристапување ќе донесе повеќе стабилност на Западниот Балкан, ова е добро за регионот и за евроатлантската безбедност. Од денес, вашата земја ќе учествува во состаноците на НАТО како поканета земја. Чекаме, со радост ја чекаме да добре дојдеме од министерот за одбрана Радмила Шекеринска и да го поканеме премиерот Заев на состанок на водачите. Со среќа, среќен сум да кажам дека следниот состанок ќе биде во Лондон во декември. Лондон беше нашиот прв генерален штаб уште во 1949 година, со тоа што ќе биде идеална основа да се одбележи 70 годишнината од постоењето на НАТО. Благодарни сме за Обединетото кралство што се согласи да биде домакин за овој состанок и што игра главна улога во нашиот сојуз со декади. Никола, денеска подпишувањето на пристапниот протокол кажува знак за дипломатија и државност што може да се постигне. И едвај чекам да видам како да видам 30 сојузнички знамења надвор на во дворот на НАТО штабот и уште еднаш добре дојдовте во штабот на НАТО. Благодарност и честитки за подпишување на протокол, на пристапниот протокол и се надам дека ќе се видиме како министер за надворешни работи во Вашингтон. Имавме 18 циклуси на планот за акција, значи за членство, да ви кажам како илустрација. И тоа не се случи туку така. Сметам дека како луѓе и за земјите исто така, историјата едноставно не се случува, таа мора се создаде. И тоа што го сторив со Северноатлантскиот совет, ќе го направам и со вас, со представниците на медиумите и на републиките. Сакам да признам и да го поздравам во лидерството на премиерот Заев и премиерот Ципрас. И беше полесно да не се направи ова, така да на никаков начин историската помирување мораше да биде или ниту беше предвидено, меѓуше полесно да се седи во рововите на историјата. Беше полесно да се добиваат политички поени со одржувањето на спорот, но тоа што се осудија да го направат е да вложат политички капитал за доброто на двата народи, на двете држави и целокупниот регион, и за НАТО како организација, како семејство, како сојуз. Ветив дека ќе продолжиме со тоа што го ветивме, дека ќе продолжиме со реформите и од страна на владење на правото и од безбедностниот сектор и за одбраната и модернизација на одбраната. Една земја е силна колку што е силна незината безбедност и незината војска. И силна е колку што се силни незините демократски институции и исто е силна колку што има блиски пријатели. Колку повеќе пријатели, толку повеќе силност. Чекаме за собранието да влеземе, да сите собранија на државите членки да го ратификуваат протоколот, но тоа што е важно за нас е дека повеќе никогаш нема да одиме сами. И стоиме заедно рамо до рамо дека со нашите сојузници, способни и со желба да преземеме одговорноста кој што произлегува од сето од полноправно членство во НАТО. За нас НАТО е да се направи светот помирен, постабилен
ќе го сториме нашиот удел во тоа што се однесува на НАТО мисиите. И исто така ќе сториме се што можеме за да обезбедиме дека нашиот регион, Југоисточна Европа или Балканите, е регион кој е попредвидлив, постабилен и понапреден. Беше голем ден денеска. Ви благодарам многу. Да, пред да продолжиме секако со останатите содржини, само да споменаме на мала корекција, имено 19 часот и 15 минути гости во отвореното студио ќе биде Снежана Трпевска, наместо како што предходно соопштивме Жанета Трајковска. Да, тоа во тој делот што го споменавме со колегите Ацо Кабранов и Бориан Јовановски. И сега Чаловски одиме на следниот изводок, односно едно парче од вчерашната авторска емисија на Гордана Дувњак, Правда и неправда. Главната тема беше дали ќе биде Страсбур новата станица за спас на обвинетите во случаите на специјалното јавно обвинителство. Гости беа Маргарита Цаца Николовска и Даница Џонева. Па во продолжение слушаме нивни ставови. Последните случувања поврзани со началниот став или на мислењето на Врховниот суд, за кој се вели дека става брана на предметите на СЈО за покренување на обвиненија, водење на истраги. Нивната одлука прилично контроверзно се доживува во јавноста, но и меѓу стручната јавност, па коментарите се најразлични и одат од една крајност во друга, па дури се зборува дека е скандалозна, дека Врховниот суд немал право и надлежност да постапува. Каков е вашиот став околу ова прашање? Прво дозволете да почнам со нешто што можеби нема да биде прифатено со задоволство од страна на Врховниот суд. Меѓутоа, мислам дека мојата позиција како поранешен судија во Врховниот суд, во Европскиот суд за човекови права, а и сега како меѓународен судија во Уставниот суд во Босна и Херцеговина, каде што имам можност многу повеќе да собирам сознанија во врска со проблематики од секако вид, мислам дека во дадената ситуација Врховниот суд најблагоречено избрса. Зошто го велам тоа? Прво заради тоа што некако се доби впечаток дека промптно беше донесена точно е одлуката, тоа без дискусии. Тоа се тврди дека тоа само една дискусија. Тоа е проблемот кој што прв како елемент сакам да го наведам. Значи, јавноста воопшто беше исклучена од седницата на Врховниот суд и покрај тоа што имам сознание дека согласно деловникот јавноста треба да биде присутна. Што значи јавност, да не навлегуваме? Меѓутоа, вториот елемент кој исто така ми посмета е нешто што стручната јавност не беше вклучена во целата ова проблематика и не беше презентирано што мисли другата страна, ако ништо друго, основни постулати на едно фер постапување е да се слушне и другата страна. Може би судиите на Врховен суд ќе кажат дека они ја знаеле реакцијата на специјалното јавно обвинителство или обвинителството во целост. Меѓутоа, мислам дека тоа е голем проблем. И она што сметав за потребно, ако е веќе проблематично нешто, тогаш требаше многу повеќе целокупната стручна јавност да биде инволвирана, имајќи во предвид дека овде станува збор за нешто што е голем
прашање од голем интерес од една страна, меѓутоа и голема правна, да речам, работа која што треба од повеќе аспекти да биде изреализирана. И на крајот суд, да подсетиме, не ја заврши она обшта седница на која што маратонска, на која што се расправаше околу тоа дали незаконски снимените Точно, материјали. Па, врзано за тоа, сега го споменувам ова за кое што изборувам. И она што највеќе, значи, побунува некој интерес да се коментира ова одлука, е самиот текст на одлуката. Самиот текст на одлуката во суштина е препишување на законскиот текст. Еве сме веќе назад во студиото. Да, назад сме во студиото и треба да ја имаме на линковска врска колешката Елена Милошевска, како што предходно најавивме. Таа денеска го следи рочиштето за настаните 27 април, па да не должиме ние многу од студиото. Елена, добар ден, ние веќе те гледаме во студиото. Повели со најновите информации од денешното рочиште. На новите информации во однос на денешното рочиште, ве соносно на што веќе познато дека денеска адвокатите даваат завршни зборови, веќе во својот завршен збор односно се изјасни адвокатката Павлина Зефи, која што е бранител на екс-началникот на одделот за специјални полициски сили, обвинетиот Митко Пешов. Таа во својот завршен збор истакна дека всушност обвинетиот не е виновен за кривичното дело кое што му се става на товар и дека само со две реченици не може да се опише ова тешко кривично дело кое што му се става на товар. Исто така, значи за Пешов таа адвокатката Павлина Зефих во свој завршен збор рече дека всушност тој не можел да направи целосна мобилизација на полициските сили без претходно наредба и одобрување од страна на златната, но и сребрената команда и дека всушност првиот повик, односно првата наредба тој ја примил дури во 20 часот и 5 минути. Судиката пак Добрила Кацарска ја искара адвокатката Зефих, бидејќи во своите завршени зборови таа го спомена и обвинетиот Александар Василевски Нинџа, за кој што рече дека може би тој во својот исказ и не ја зборувал вистината, бидејќи сепак како обвинет кога сведочи, тој не дава заклетва пред судот дека ќе ја зборува вистината. Во однос на адвокатот Звонко Давидовиќ, кој што е бранител токму на обвинетиот Александар Василевски Нинџа, тој рече дека сепак тоа е неиздина одбрана, а додека пак тој во својот завршен збор за својот клиент обвинетиот Александар Василевски Нинџа рече дека повар односно ослободителна присуда, како и тоа дека исто така Нинџа не е виновен за кривичното дело кое што му се става на товар, бидејќи сепак да не биле отворени собраниските врати, насилството немало да се случи внатре, а и дека целиот план и целата координација всушност да доѓала од началниците на управата за безбедност и контраразознавање. Имаше пауза од еден час. Сега повторно продолжи судењето во 14 часот, каде што завршни зборови ќе даваат и другите адвокати, односно адвокатката на обвинетиот Горан Гјушевски Леви, кој што за време на настаните, односно за време на упадот во собрание му беше лично обезбедување на тогашниот спикер и председател на собранието Трајко Велјановски. Студио? Така, Елена, ти благодариме што ни ги пренесе најновите информации со деталниот извештај во однос на денешното рочиште за настаните од 27 април. Ние Чаловски процеселиме со друг линк. Така, освен Елена, во законодавниот дом од Весна Велкова ќе слушнеме што е она што е најново таму, со оглед на тоа што продолжуваат интервјуата за председател и членови на Државната Комисија за спречување на корупција. Весна, што се случува во законодавниот дом? Да, овде во моментов членовите на комисијата за селекција се на пауза, очигледно се уморија, бидејќи почнаа да работат рано утринава во 10 часот. Поминаат 7 кандидати, остануваат уште 7 до крајот, односно за овие 4 дена поминаа 50 кандидати. Сето ова се случува во пресрет на распишувањето на председателските избори. Со оглед на тоа се брза да се фатат сите оние рокови и темпото е такво какво што е, нели, на брза.
брзина, да, за да имаме антикорупцијска комисија и за време на председателските избори. Во моментов, како што кажав, овде е пауза, но што зборува кандидатите за членови на, за председател и за членови на антикорупцијската комисија. Тие рекоа дека сакаат да станат член на оваа комисија, бидејќи државата најдобро се справува со корупцијата. Ниту невладините, ниту медиумите можат да се справат со корупцијата, како што тоа може да го направи самата држава. Да ги слушнеме овде изјавите на тројца од кандидатите. Државната комисија треба да донесе национална стратегија со акцијски план, врз основа на анализа на ризици. Ризиците лично мене ми се јака страна таа анализа на ризици. По донесувањето на стратегијата следи и годишен план, кој, за кој што после годишно известува комисијата. Тие се води кои што ми се мощне познати и мощте слични на, на работата на внатрешната ревизија. Начелата по кои што треба да работи Државната комисија исто се слични на начелата од етичкиот кодекс до кој со исто се придржува внатрешната ревизија. Работа. Значи работа, да се фати човек во костец со сите проблеми. Не сум член на никаква комисија моментално. А сте била? Сум била порано, да. Бидејќи вашето име го видов на неколку списоци на од Државниот завод за ревизија која политичка партија ги поднела, каде што сте плакали членарине за, на политичка партија, затоа ме интересираше и ве прашав. Членарината е вообичаена и дозволена со закон. Секаде сум се борел во фер и непротекционистичка атмосфера и едноставно доста ми беше како се сметам за помлад кандидат да гледам коруптивни активности на ниво на државни органи, јавни институции, судски инстанции и така натаму. Да, како што слушнавме, речиси сите кандидати се представуваат како непартиски личности. Што ќе се избере и кој ќе седне во оние 7 случаја на ДКСК, доправа ќе ја видиме селекцијата на Комисијата за избор и именување, а потоа и на Собранијето. Студио. Весна, ти благодариме секогаш за твоите анализи. Тие се секогаш подкрепени со вака еве со изјави, што е добро. Уште еднаш ќе ти се заблагодарам овде тебе, а ќе им се заблагодариме и на гледачите за нивното внимание. Јас и Јана се враќаме некаде околу 15 и 20 часот, а за кратко следуваат вестите во рамките на Студио 1. Останете со нас.